moya mala sad ye uya panu tira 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 da. A pe noi drono od bego finansira me be, a ne to amandalo ta na runjeni. Ja majkata. Чинова не платја данок, кого го финансираме бе Бујер? Светската банка? Ајде, немој ти мене тука мандалота на Рон Джереми. Немој те мом! Кога ти кажа? Рон Джереми. Ебе, Бујер, Бујер, битно е ти да си коректен со своите газди. Знаеш како викаат сега во народот, со онаа квази држава владе е дипшит и плитки мозоци. Ако знаеме кој е дипшит, веројатно треба да погодиме кои се тие плитки сервилни мозоци кои владеат. Ова на сите треба да ни е јасно. Та че е стајан тука само за спотер како премиер. Така е бе. Жаба на суо, не крека бе, ало! Бен бизнес бе, нема проблем бе! Ја мандала да наранжирам и бро.